Зборува глас од Македонија. Зборува глас од Македонија. Емисија што допира до сите наши сонародници ширум светот. Добро вечер, почитувани слушатели. Ви се јавуваме со радиопрограмата Глас од Македонија, што се емитува секоја недела од 6 до 7 часот на вечер преку етерот на радиостаницата CMR на Бранова должина 101,3 FM. Ова радиопрограма за овој час нека ви пренесе со мислите во вашата прва татковина Македонија, во земјата на сонцето и градината на рајот. Нека топло допре зборот и песната македонска во вашиот дом, а вие бидете секогаш дел од нас, за да и ние бидеме вечно со вас. Па, пријатна разонуда со вашиот уредник и водител Драгица Белчевска. И во ова наше вечерашно директно јавување, почитувани слушатели, ќе ви се представиме со блиц вести од Македонија, исто така мој коментар на неделата, историски гледано сличностите помеѓу Александар Македонски и Ристос, но и со рубриката Профил и ликот на нашата сонародничка Олга Марковска, родена во село Долно Дупени Преспа. Па, нека отпочне нашето разиграно дружење. Како што реков, вечерва ќе го откриеме ликот на нашата сонародничка Олга Марковска. На 30 на километри од градот Ресен се наоѓа преспанското село Долно Дупени. Према легендите, ова село на турски се викало Колци, што значило Дупени, а исто така се спомнува дека во тепачка на некоја група на луѓе се издупиле со ножеви.
Инаку селото кое се викало порано Горно село, а било во пазувите на планината Пелистер, но со населувањето во 1910 година на првиот жител со фамилијата во денешното Долно Дупени Цветко Диневски, потоа почнале и другите жители од Горно село да се населуваат во Долно Дупени. Селото Долно Дупени се занимава со земјоделие, претежно овоштарство и една фамилија на овчарство. За ова село, како најстара црква е Свети Атанас, а таму се лоцирани црквите Свети Митрија, Света Ана, Свети Илија, манастирот Света Богородица, Свети Арангел, Свети Никола, Свети Врача Кузман и Дамјан, Свети Филипија и Света Петка. Долно Дупени е познато и во историјата претежно за време на Втората светска војна, со убиени седумина од Леринско од страна на бугарските фашисти со казми и лопати, како и загинатите од селото Герман и околината партизани во тоа село, на тоа место. Познато како печалбарско село од Долно Дупени, најмногу се заминали во Соединетите Американски држави, Канада, Австралија, Шведска, но и низ републиките на поранешна Југославија, а во Македонија најмногу има во Скопје, Битола, Ресен и Охрид. Долно Дупени може да се горде со многу доктори на науки, но и со личности кои биле во владата на Република Македонија или на други раководни места. Исто така од страна на Владе Димовски напишана е монографијата за самото село Долно Дупени. Radost mi je mene na srcevo, tak što su vode voljubojno, kraj si vodi ezerski, bregovi zlatni prespanski, da šetam, da se našetam, ovije plaži prekrasni. Gledam na sred selo, tuka na poljana, kaj češme to, zatrpat kaj što mladite, nekogaš si se ljubele, zatrpat kaj što ljubojno, ime tvogo zapišale. I tapani Vinde slava ljubojčani, pesni pejat merakliski, ora se vija makedonski, od mosto Čiflik do manastir, vesela pesna izlira. Od mosto Čiflik, kraj manastir, do crkva Sveti Ilija. Isto i na vas, pečalbari, što dobre ste domaćini, site so duši veseli, što porti si otvorate, od srce gosti čekate. I tapani Vinde slava
Sveti Ilija. Culim dreštat i tapani i vinde slava ljubojčani. Pesni pejat merakliski, ora se vija makedonski, ora se vija makedonski. Во фамилијата на Науми Менка Ангеловски од село Долно Дупени, покрај синот Васил, беа родени и ќерките Бисера, Менка, Љуба и Олга, која е родена во 1940 година. Уште од мала Олга работеше по нивите со стоката и други домашни работи како една возрастна жена. Дојде денот кога и таа си го определи својот живот, за да со нејзиниот сопатник Владе Марковски, син на Ефтим и Флора Марковски од село Љубојно, го живеат нивниот брачен живот. Од Љубојно заминуваат во Скопје, каде се раѓа нивната ќерка Силвана, а подоцна со доаѓањето во Канада се раѓа и другата нивна ќерка Кети, со кои се радуват на нивните пак 4 внуци, а се разбира во најново време и 4 правнучиња овде во Канада.